Наблюдувачите на МОС забележале дека во гостиварското село Чајлех, како од избирачкиот одбор откинале 33 ливчиња од кочанот заедно со серискиот број. Направен е записник, соопшти од МОСТ. Во Демир-Капија на граѓанин му било дозволено да гласа без да биде проверен избирачкиот список. По записникот, Општинската изборна комисија констатирала дека ќе има повеќе ливчиња на списокот. На осум гласачи им било дозволено правото да го искористат без да се потпишат во избирачкиот список во кумановското село Постарека. Во Чаир, осум гласачи не можеле да бидат пронајдени во избирачкиот список, иако тврделе дека електронски се регистрирани. Во Аеродром, тројца ги немало ниту на избирачкиот список, ниту на веб страницата за тоа дали имаат право на глас. Во селото Голозинци во општината Чашка, избирачкиот одбор не удрил печат на четири гласачки ливчиња. Ова се најновите забелешки на МОСТ за одржување на референдумот. Излезноста до 13 часот според Граѓанската асоцијација е 16%. Утринава од МОСТ информираа за испишани графити со навредливи содржини, кои ги забележале нивните наблюдувачи. Едниот на објект пред влез на гласачко место во селото Прибилци во Демир Хисар, графит кој синоќа бил испишан. Вториот графит со навредлива содржина во селото Јегуновце, но од МОСТ не потенцираа дали е испишан во текот на денешниот, вчерашниот ден или графитот го има од претходно. Според потврдените информации добиени од наблюдувачите и регионалните канцеларии на МОСТ, на гласачките места е забележан само еден помал инцидент, имено на влезот во објектот во кој е сместено гласачкото место 2117 во село Јегуновци, има напишано графит со навредлива содржина, била повикана полиција и направен е записник. Утринава во струмичкото село Рич гласањето било прекинато од 50 минути на едно избирачко место, бидејќи не работела УВ ламбата. Гласањето продолжило. Граѓаните можат да пријавуваат евентуални нерегуларности кај Граѓанската асоцијација МОСТ. Алексов опиша како на гласачките места да се препознае кој е официјален наблюдувач на МОСТ. Да потенцираме дека наблюдувач на МОСТ е секој оној кој што има жолта маичка, на која што на левата страна е испишано референдум 2018, поседува овластување издадено од Граѓанската асоцијација МОСТ и поседува беџ како акредитиран наблюдувач од страна на Државната изборна комисија. Воспоставена е бесплатната телефонска линија 080 080 080. До 10 часот МОСТ констатира дека гласањето се одвива во мирна атмосфера без инциденти. Од асоцијацијата на референдумот имаат повеќе од 1500 наблюдувачи на 1160 гласачки места. Имаат ангажирано 80 наблюдувачи кои ја мониторираат работата на општинските изборни комисии и на ДИК.